Малите бизнеси мака мачат да стигнат до пари. Представникот на Европската комисија Јан Манфрик вели дека банкарскиот сектор во земјава покажува ликвидност. Банките остваруваат големи профити, но се уште кредитите кои ги нудат се чинат далечни за малите фирми. Access to finance is still an issue. Even if we have a banking sector here in Macedonia which is profitable, which is liquid, I think there are still a couple of things that make that the actual money does not arrive or let's say with some difficulty only arrives at SMEs. Со европска помош малите бизниси ќе добијат 15% грант на секој земен кредит. ЕБОР додели 30 милиони евра на банките. На тие пари ќе се додадат и 6 милиони евра кои се грант од Европската унија. Вице-премиерот Ангюшев, објаснувајќи ги бенефициите за малите бизниси, ги повика и да аплицираат за овие кредити. Ако некој сака да добие кредит од 1 милион евра, тоа значи дека ќе добие 150.000 евра грант и ќе биде потребно да врати 850.000 евра. Наједноставно кажано, и сето тоа во пропорција во разни вредности. Практично со ова почињаат да функционираат грантовите структури во делот на Европската унија, кои што ќе ги има се повеќе и повеќе во нашата држава како се приближуваме кон членство, кон преговорите и членството во Европската унија. И премиерот Заев вчера од собраниската говорница ги повика банките да бидат похрабри и да ги намалат каматните стапки, како би го стимулирале бизнисот и би ја помогнале внатрешната економија.